Демократскиот процес за формирање на новата влада е неправедно блокиран од председателот Иванов, кој одби да ја изврши својата уставна должност. Ова одбивање јасно се манифестира како еден вид на заштита на поранешниот премиер Груевски, тоа е неприфатливо. Блокирање на демократскиот процес е опасен чин за нарушување на стабилноста на целата земја, вели европатеникот Игнацио Корао во својот блог насловен Македонската парламентарна демократија во опасност. По написите во одредени медиуми дека во Јужна Африка е уапсен почесниот конзул на Македонија во Барселона Марио Деус, македонското МНР соопштува дека побарало верификација на информациите објавени во шпанските медиуми дека тој е обвинет за убиство на своите две деца. По добивањето на соодветни информации ќе бидат разгледани опциите за одземање или задржување на неговиот статус, велат од МНР. Оденеска комисија на УНЕСКО е во контрола на Охрид. За сега неофицијално ќе се врши увид во Националниот парк Галичица во однос на два проекти, еден е експресен пат до Свети Наума, другиот ски центарот на Галичица. УНЕСКО на 40-та седница во Истанбул изрази сериозна загриженост за иднината на регионот на Охрид поради бројните инфраструктурни проекти кои се планирани, а дел од нив се веќе во реализација.